прва специјална болница за гинекологија и акушерство во Западна Македонија. Грижа за новородените основа за здрави и среќни генерации. Ги применуваме најновите методи во класичните, лапароскопските и хистероскопските операции. Анестезиолошкиот тим овозможува анестезии за сите хирушки процедури и безболно породување. Бесплатно вонтелесно плодување во Епрувета. Во специјалната болница Плодност, вашите желби ќе станат реалност.